Почитувани гледачи, добар ден со најновото издание на Самовистина и во едно последно за оваа работна недела. Стартната најава нема да се разликува од оние издание на Самовистина кои што ги почнавме практично од понеделникот, тоа ќе биде дека и натаму чекаме некаква разврска околу спорот за името. Се уште го чекаме тој телефонски разговор меѓу премиерите на Република Македонија и на Република Грција и да видиме што тој телефонски разговор ќе донесе. Се очекуваше и се уште дел од представници од македонска влада велат дека се работи за часови, но ќе видиме сето тоа како и кога би резултирало, иако вчера премиерот остави можност некаков исход од сето тоа или јавноста да биде запознаена со некаков исход да е самитот на Европската Унија кој што треба да се случи на 28 и на 29 јуни. Вечерва во Самовистина ќе ги дебатираме овие теми со нашите вечерашни гости, господата Агим Јонус, аналитичар на состојбите во Македонија, политички аналитичар, и господинот доктор Филип Петровски. Посебна најава не треба и за двајцата познати на јавноста. И само би додала дека господинот Филип Петровски е дел од таа демократска фракција што се фракционира, како да кажам, од опозиционата ВМРО-ДПМНЕ. Господине Петровски, како еве овие последни информации, чекавме нели часови, минути да се случи тој телефонски разговор и некаков исход од разговорите, па сега го слушнавте и го прочитавте практично сообщението од министерството за надворешни работи, кој што вели дека не треба да се обврзува и практично не прифаќа рокови, дека најважно од се е сепак да се добие еден квалитетен договор. На што ве упатува се тоа, да? Ако се погледне последната емисија моја што беше тука, мислам, пред два месеци, јас реков дека нема да има договор за името, името нема да се промени. Тоа го реков и у предпоследната емисија, ќе го кажам и денеска. Едноставно се создава привид, и тогаш кажав и сега повторувам, дека нешто се работи. Цело време се базира ова политика во наводници на власта на создавање на еден оптимизам, на една расположеност, на една насмејаност, дотерани лица, шетаат со авиони таму, ваму. Нема решение, ниту ќе има. Лично сметам дека тоа е одвлекување на вниманието. Македонија имаше многу поголем проблем на политичка основа и редефинирање во последниве година дена внатре и ќе се продолжи на таа линија. Вие добро знаете дека они воведоа еден имагинарен план 369. Денеска гледаме дека станало 18. Ке доеме на 18, ќе стане 36, па 72, па 144, не знам колку, 280. Тоа е буквално одвлекување на вниманието и држењето на правење на забава за народот во вести, продуцирање буквално на настани кои што ќе го одвлекуваат вниманието. Сметате дека немало реална заложба, немало реални случувања меѓу двете земји во рамките на тие преговори, знаете што, за да се направи некаков исчекор? Тој што има од наша страна реална заложба да си го смени името, тој реално е велепредавник на кој треба му се суди. Значи, генерално, мислам дека иако нели зборуваме за едни насмејани лица, на луѓе кои што се расположени, кои што лицитираат со име, со идентитет, со придавката македонски, со јазикот. Значи, они си расширија обемот на дискусија, па си го проширија уште еднаш до бесконечност, што е сосема различно од иницијалните разговори, односно иницијалната резолуција на Советот за безбедност, која што не обврзува да преговараме за разлики за името. И практично, иако се они насмејани, и тука ги гледаме позади нас, они добро знаат, барем од нашата страна, дека тоа не може да пройде. Иако се лиферуваат лажни анкети, дека ова е прифатено, народот е расположен, тоа не е така. Народот нити го прифаќа, нити е расположен. На кои лажни анкети алудирате, господин? Па знаете што, секогаш ти велат дека народот тоа може да помине името, 90% се сите за НАТО и така натаму. Далеко е од вистината да се сервира само еден правец, да не се гледа дека има испротивставени размислувања и понатака да не се анализира зошто се појавија спротивставени размислувања. А тие се должат како на внатрешните противречности во Македонија, така и на лицемерниот однос на НАТО и Европа кон нас.
затоа што они ни велат ве сакаме, ама убаво би било да го смените името, а некои од представниците на странците велат вашиот пат према овие организации преку Атина. Значи тоа создава една фрустрација која што нас не доведува во подредена позиција, значи како држава од втор ранг, народ од втор ранг, или, ајде да не кажам, народ, нација од втор ранг, и нормално е да има негативни реакции и промена на расположението. Дури знам луѓе, да, знам луѓе кои што биле пронато расположени, кои што сега не се пронато расположени. Се повеќе се зборува за некаква воена неутралност, се повеќе се зборува за некакви специјални поинакви договори да се прават со овие институции, за да се има, се разбира комуникација, да се има некакви аранжмани, но не по секоја цена. Така што ова го знаат господата од 369, 18, 36 и така натаму. И се е ова театар. Затоа велам, нема да дојде до такво нешто. Или ако дојде тоа, ќе има далекосежни последици, мислам дека ќе предизвика многу сериозни потреси во политичкиот систем внатре. Господине Јонусев, ги слушнавме почетните позиции на господинот Филип Петровски, тој вели нели властата што преговара оди во насока нели да се смени името, не го гледа од аспект на оваа тема, ова прашање како од можност да се надмине еден долгогодишен проблем кој што е четврт век веќе обстојува и ги кочи практично македонските евроатлантски интеграции. Како вие гледате еве на овие последни моменти, последни случувања во поврзани еве со спорот за името? Видете, ова не само четврт век, ова ќе требаше две четвртини век. Зашто вака размислувам? Значи во една значи, работа. Значи вие сте на став дека значи, нема да се намери. Единствениот момент во кој што парем до негде се согласувам со господинот Петровски е тоа дека нема да има решение. Зошто? Но не од агол каков што господинот го представи во смисла, мислам, класично опозиционерско гледање на нештата. Да не кажам, да не го идентификувам со некоја партија. Зошто вака размислувам? Јас уште пред така и друг пати во други настапи сте кажале дека не очекувате уште да се реши. Пред неколку месеци тоа го имам кажано како став кој за мене бар е неменлив. Значи, факт е дека и се игра една голема игра која треба да голтне народот, а тоа е дека нешто решаваме. Зошто така размислам? Имено. Приказната е многу елементарна. НАТО треба да го затвори кругот, треба да ја прошири границата, треба коцките на своето делување да го затвори и сето тоа мора некако да се оправда. Ако се вратиме назад на самитот во Букурешт, таму немаше вето, таму имаше само избегнување на гласањето. Таму не се гласаше, ние не добивме вето. Затоа и Грција вели дека не во споставила вето и има право да не воспостави вето во иднина. Да. Апсолутно. Да се го искористи да, тоа право. Да, се приказни за мали деца. Ние влегуваме у НАТО или добиваме покана. Приказната ќе се заврши у 4 потеза. Добиваме покана за во НАТО, го прифаќаме, влегуваме ко фирм, со договор дека ќе се договориме. Затоа што ако се договориме сега, мултиплекс последиците на она што сега во моментов би се договориле, може да го срушат она што НАТО и Европската Унија го планира, а тоа е дестабилизација. Имаме две нации со јака национална гордост, кои за себе носат историја, кои за себе носат своји култури, традиции, причини, проект, контра, се во ова и така натаму. Мислите на македонската и на грчката така? Две нации. Ја... у баш Македонија. Сега, дозволи ми да ти до објаснам. Мислите на македонската и на грчката нација, ако добро ве разбрав, да? Ако не ми се мешате, ќе ви кажам. Добро. Значи, збориме за македонската и грчката страна. Збориме за две јаки причини за револт во се во ова. Револтот не може да го искаже никој, ниту во емисија, како што сум ја, како што јам. Тука револтот ќе се види на улица. И не само на улица. Никој не размислува за последиците од сето тоа. Што ќе се случи ако се случи? Затоа, мојето личен став е дека целава работа е 4 потеза. Влегуваме под фирм у НАТО, оставаме ветување. Ние, оно што требаше да го исполниме, го исполниме. А тоа да покажеме дека сме при добра воља да соработуваме. Дека сме кооперативни, мислите да. Само тоа требало да, да се демонстрира. Да, веќе филмот е завршен. Ние успеавме. Дури и потезот со Илинденска Македонија, ерго омнес,
беше крешендото на оно што ние требаше да го сториме. Демек, еве, ние сме тука. Ние сакаме, дозволете да завршаме. Само да ве подсетам на една изјава синоќа од Европратеникот Кукан околу Илинденска Македонија, вели дека лидерите треба да работат со своите јавности, мислат нели на Заев и на Ципрас, предпоставувам, како фронтмени во целиот процес. Тие не се собственици на нацијата. Апсолутно дека не се. Значи не за да работиш со својата нација, треба да ја командуваш и да си собственик. Ние имаме... Веројатно, и вели господинот Кукан вчера во изјава, веројатно ја сватија лекцијата од тоа со Илинденска Македонија. Како не сваќате? Филмот е веќе завршен. Ние покажавме добра волја. Тоа беше предуслов да сепак ни се прогледа низ прсти со недовршени обврски, да влеземе у НАТО под фиром, затоа што више и навикнавме сите, и они и ние да навикаат фиром. Влегуваме у НАТО, полека влегуваме во евроатлантските институции, со обврска дека со грците мора да го решиме во одреден временски период проблемот. И со тоа, две третини политичари кои се бават со лар-пур-лар, политика ради политика, си остануваат на сцена, воспротивно, при решени случаи, отидоа, две третини, нема се што да се бават. Значи, имаме ситуација... Па, дека имало политичари што се шлепали, условно речено, да се искористат со тој термин. Во последните 28 години во Република Македонија за Грција не влегувам. Мислам, не навлегувам во проблематиката. Имаш добри две третини политичари кои се чисти шлепери. Почнувајќи од врапчињата, почнувајќи од други, трети, четврти, да не навредувам, ние имаме една политичка псеудоелита, у која што екстрактот на она што навистина вреди да стои напред во и за едината на Македонија сосема мал. Ние имаме, мислам, тоа е сосема друга тема за дискусија. Ако земеме во предвид дека секој имаше своја задача, ние исполнивме, грците не ја исполнија, тие ќе исполнат задачата која ќе премолчат на денот, на самитот, да бидеме и да добиме покана под фиром, со обврска дека ќе го решиме проблемот, дека ќе подпишеме. И тоа со две руки ќе го подпишеме. И ние, и грците, сите срекни, они си ја спасиле националната гордост како политичар. Што беше ова сето што до сега се случуваше, некаква показна вежба? Ова беше Брус Ли филм, СВОЗ. Ти текне на СВОЗ на времето кога има сите во одбрана и заштита. Тоа се случува во Македонија. Ние играме СВОЗ. Господин Петровски, дали мислите дека ова е некоја увертира во некое можеби решение кое што ќе следува после неколку години? Што мислите? Јас се сложувам дека во Македонија најголем дел од луѓето што се занимаваат со политика се корумпирани. Ние имаме корумпирани политички елити кои што добро знае и НАТО и Европска унија, посебно корумпираната Бриселска елита, дека и овие тука се корумпирани, дека лесно се ставаат под контрола ради корупцијата и буквално мислам дека и одговараат како корумпирани, затоа што така слушаат. Оној што ја црпи силата од народот, тој на народот му се обраќа. А ние во Македонија имаме политички елити кои што се обраќаат на амбасадите или на некој представник кој што со радост го дочекуваат да дојде на средба и на состанок. Ке ве прекинам за момент, имам едно правило во емисијата. Па да ја довршам реченицата. Не, ке ја довршите и ке ве потпрашам. Ке ја довршите, абсолютно, имаме цела емисија пред нас. Сме должни, нели, на она прашање што ние го поставуваме на Facebook страната на Канал 5 Телевизија и на Самовистина, да прочитаме дел од одговорите на дел од оние што е посетиле таа страница. Прашањето гласи вака: ќе се случи ли фамозниот телефонски разговор меѓу Заев и Ципрас? Натали Моцан напишала: ќе се случи, гарант, ама се уште е рано. Ќе не куваат во наводници на тивок оган уште 15-тина дена. Инаку се одамна финализирано, само ова е театар. Демекеве, колку се мачевме да дојдеме до овој победнички резултат. Ох, жал на Македонија. Љубиша Стојчевски напишал дека не мисли дека ќе се случи телефонски разговор. Стојка Тасевска напишала: професора Пасиев убаво кажа дека председателот на државата е примус. Заев да си се прибере во владата и да почне да решава економски проблеми, доста бизнис сметки за парчење на ова богато парче
старче земја, Република Македонија, Нена Доневска, напишала кој знае да не биде лепено тоа во наводници, извадено од контекст или од памет. Еве тоа се дел одговори на нели прашањето, ке се случили фамозниот телефонски разговор за Евсипрес. Знаете што? Господин Петровски, довршете си ја мислата и рековте некои политички елити повеќе говорат за да се додворат на странските амбасади. Кои се, на кои политички елити? Па сите. Сите. Значи, овие што се на власт и овие што се во опозиција и сите 120 пратеници, комплетно, јас реков тука во емисија пред 2-3 емисии, дека во ВМРО ДПМН треба да се случи внатрешна лустрација. Ние имаме проблем што тајните служби кои што порано беа лојални на југословенскиот систем, по распаѓањето на Југославија, изгубија газда, па после стана лојални на некои тајни служби на Западна Европа и на Американската. И они си работат и своите деривати ги сместија во партиите, но за жал не ги сместија само во партиите. Не еволуирале, не се демократизирале и тие служби? Не, тајните служби си работат по одредени канони, си имаат свој газда кој им ги дава наредбите и они извршуваат наредби. И сметате дека такви има во редовите на ВМРО ДПМН? Не само во ВМРО ДПМН, во редовите, туку има во извршен комитет со работник на тајната служба, со досие глумец. Тоа е едно. Второ, ги има во СДСМ, но ги нема само во партиите, ги има во бизнисот, ги има во средствата за јавно информирање, во телевизиите, во новините, секаде. Значи, тоа беше систем на целосна контрола на општеството. Ги има и во граѓанскиот сектор. Нели, има и таму лустрирани луѓе кои што се докажа дека соработувале кој дошел и така натаму, но ништо не им се случи. Професори на факултет и така натаму. Значи, тој систем си функционира и сега. Тој систем го знаат овие евробирократи. Така лесно може да контролираат политичка елита или обштествена елита. И во Македонија тоа се случува. Се останато е на народот му се нуди за анимација да гледа денеска вести, утре да гледа вести. Па еден телефонски разговор обичен ќе се нарече фамозен телефонски. Па и не бил тој фамозен, наредниот ќе биде фамозен, и тоа не се случува ништо. Во суштина политичките елити не работат за добробит на народот. И народот е се пофрустриран, процесите одат нели, во една колизија, повеќе луѓе бараат чаре на друго место и така натаму. Тоа не требаше да биде наш правец. Јас мислам дека тоа треба се смени. Ново просто. Еве како прашање вака, повелете, Јунус, вака, ќе бидете краток или да најавам пауза за реклами? Не може да чутам, ако сте... Не, да чутите, меѓутоа обврзана сум да најавам во стрикно време реклами, па иде со рекламите да одиме сега. Ајо беше јако е. Добро беше. Почитувани гледачи, продолжуваме со денешното издание на Самовистина. Наши вечерашни гости, господата Филип Петровски и Агим Јонус. Господине Јонус, ајде да продолжиме пред рекламниот блок каде застанавме. Господинот Петровски си кажа дека сето било игра, дека еве тој план 369, кој што вчера практично и неговата реализација бранеше вице-премиерот за европски прашања во Брисел, па се навестува денеска, нели, што е она што ќе содржи планот 18. Еве, како гледате вие? Новиот политички естаблишмент наследи една таква руина внатре, која беше страшно добро маскирана со еден одличен спин, да сепак треба време за да нештата барем дојдат на своје место. Сите бевме свесни дека ниту еден премиер, ниту еден концепт кој што би го заменил предходниот, не може да даде брзи и видливи резултати. Брзи и видливи резултати се нешто што народот го бара. Впрочем, зато и менува власт, зато и гласа за некој друг. Но за да се одржи, тоа е таа медиумска умешност на народот цело време да му кажеш, еве го, само што ние. И затоа се тие бројки така сметам инсталирани, демек за 6 месеци имаме до таму некаква промена или барам ќе испорачаме резултати од тој и тој карактер. И така натам. Е сега, каде е проблемот? Проблемот е што целата енергија се пренасочи токму во овој правец. Прашањето на името, прашањето на влезот во овој, во НАТО, преговорите со ЕУ и така натам. Сметате, тука се концентрира се? Целиот потенцијал, политички потенцијал. Мислам дека неминовно беше да се реструктуира со својата матрица за да даде придонес сето тоа да успее.
затоа што сме свесни дека тоа е единствениот рецепт. Аме ве господине Јунус, велите и ова прашање на кое што се практично се ставило, нели прашањето за името, велите дека е спуштена завесата, нема решение, не, завршена мешаме, е работата. Мешаме баби и жаби. Зборувам. Не мешаме, да. Не, мислам дека овој мешаме баби и жаби, да, и тоа како. Едно е тоа што се случува затоа што за ложбите, за покажување дека нешто се случува, што многу успешно се прави, е едно. А суштината е друго. Значи, имаме форма и суштина, 100 пати се му рекол овдека. Сите зборат за формата, никој не зборува за суштината. Суштината е да се купи време до јуни, 28-29, до самитот на НАТО, да покажеме дека сме кооперативни, да покажеме дека да, ние сме спремни за сето она што го барате од нас, кој што беа некои други околни држави, Романија, Албанија и така натаму, спремни за да влезат у НАТО, истиот филм го играме. Ма копи-пейст играме. Само што ние мора да покажеме дека сме зрела држава. А зрела држава сме оноку колку што е задоволен и среќен народот. Народот е задоволен и среќен, искочите, направите анкета, пола од нив би рекле 90%. Сега скоро имаше анкета. Мате, молам, фингирана у секој случај. А имаме народ кој на улица вика аман бе. Народ што вика аман, нешто е сериозно ерор. Значи има сериозен проблем. Ако, мислам, имаме каде е хипокризијата. Сите во и за потреба на очувување на собствената екзистенција, постојање воопшто во секојдневието, да, оклично е, се е окей. Хипокризијата вели дека тој истиот дома кој ќе дојде псуја и мајка и шајка и вика ама ме до кога вака. Значи, играме страшен филм. За сега успешен, зошто успешен? Пак да и се вратиме на суштината. Господине Јонус, на крајот пак треба да се покажат некакви резултати на крајот на денот. Токму тоа, да не ме прекинефте да. Као пред рекламите, ќе го добиевте и одговорот. Еве сега. Да, сега нема реклами. Е сега, значи, токму тоа е тоа. Успешноста е во спасот, наречен им требаме на НАТО. Како не сваќате? Ние им требаме за да заокружат границата. Шилдот, штитот кон Русија. Иначе, ние сме спремни за НАТО мало сутра и прексутра. Па добро, зашто за сите тие, нели 17-18 акциони планови позитивно дайте, се оценете во тој дел? Не, политички не сме спремни, затоа што имаме... Ти не можеш да играш игра ако немаш соработник таму, значи. Ако е... А за игра треба двојца. Што значи тоа? Ако за игра треба двојца, значи и таа страна од таму, и оваа страна од овдека. Зашто мислите дека поедини политичари од наша страна имаат толкава храброст? Затоа што се Брус Олмајти, филмот ако сте го гледале. Затоа што се препаметни, преспремни, затоа што имат позадина... Кој е храбар политичар? Мислам, кој е тоа што според вас да. Ви делува храбар? А зашто е храбар? Затоа што е единствениот елемент кој искочи и рече не може више ова вака. Ако ништо друго, тука нека застане неговиот успех, не мора понатаму. Искочи и рече не може вака. Зашто искочи и рече не може вака? Мислам, зашто конкретно? Македонија, на вчерашната изјава аудирате ли? На вчерашната, генералната политика. Од самиот почеток која се појави. Ајде земе вака. Рече, не може вака. Ајде му дадеме на господин Петровски малку збор. Ајде повеле. Може реклами кој на мене не, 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 нема реклами. Та молам. Нема реклами. Значи, само реченицата за. Да, повелете, да. Рече, македонците и албанците се браќа. Македонците и албанците имат заедничка држава. Македонците заедно со останатите народи, народности, етнички групи, етникуми и така натаму мора да изгледат здраво општество, цивилно граѓанско општество. И јас ќе се заложам секој граѓанин во оваа држава да биде дома. Ако ништо друго, тука нека заврши успехот. Соработката на останатиот фактор, дали е партиски, дали е народен, дали е NGO, дали е било кој, со таа идеја е единствениот конструктивен елемент во овој момент во Република Македонија. Се останато се геопроцеси. А сметате дека претходната владеачка гарнитура не правела или не носела политики што ќе му дозволат на албанските граѓани да се чувствуваат како дома? Не, они поише им дава на албанците, не што им дава СДСМ. Ова е привидно. Ако некој уопште им дава на албанците поише, тоа бил ВМРО. Тоа што вика гасни комори, тоа е прича за мало деца. Реално е тоа. Еве, господин Петровски, вие бевте дел од претходната владеачка гарнитура. Точно ли ова што го збори господинот Јонус? Па многу е широк контекстот, сега треба да, да ги објаснам. Еве конкретно за ова, дали верувате во тоа дека Македонија под референцата би можела да влезе во НАТО затоа што НАТО е заинтересиран да го заокружи? Не, ти кажа повеќе. Јужното крило како да кажам. Не. Од проста причина што видов документи и анализи на
тие што се главни играчи во НАТО, дека смета дека Грција нема да попушти, Македонија нема да влезе. Еве сега трет пат мислам во само вистина кажам. Функција на Джеймс Бонд 007 ги виде или? Сагате да ја сведеме емисијата на ваков разговор или да си ја довршам? Не, мислам, навистина, ова прашање е сериозно, да. Може, вие сагате така, ама ја не сакам. Така, минатата емисија. Суштината е следна. Ке се бара најверојатно специјален статус за Македонија, како што го има едно Мароко, например. Според НИФ не е проблем Македонија, оти Македонија покажа доволно вака отвореност голема, да не речам безрезервна за било што да прифати, но не попушта Грција. И ако сакате во тој контекст може да говорам и за Илинденска Македонија, за кого беше јадица и што всушност се случи околу Илинденска Македонија која се стави еден таков небулозен спој на зборови како предлог со историски контекст име на држава. Но ви велам, значи мислам дека сметате дека тоа беше спин, а не може би како еден изграден предлог спин. 100% спин за внатрешна употреба, бидејќи овај видовте како реагираа грците кога ги собра Ципрас, нивниот интелектуален потенцијал се заврши. Значи беше внатре проверување на состојбите како ќе реагира повеќе опозицијата и тоа беше помош од Ципрас за Заев. Затоа што да се провери како ќе реагира опозицијата. На опозицијата и беше сообщено по тајните канали дека тоа е завршена работа и ќе се прифати. И врз основа на тоа билдање на таа кула од карти беше закажан митингот на 2 јуни, на кој што опозицијата се произнесе против промена на името. За митингот организиран од ВМРО ДПМНЕ. Со што му олесни на Заев, не му отежни. Во која смисла? Еве ќе ви кажам. Значи, му олесни затоа што у основа Заев и не може да го смени името, и тоа сите знаеме. Добро, не ли рекоја дека на референдум ќе се што и дае, како и да но треба да имат и председателна држава. Но треба да имат и председателна држава, затоа што на се може да биде пречка. Во овој момент они го сметаат. Власта го смета господинот Иванов за пречка за реализацијата на сите тие грандиозни во наводници планови. И практично, Заев со неговата кооперативност, кај делот граѓаните во државата, еве јас не генерализирам, се смета за велепредавник. И е изведен на многу тенок мраз. На него му требаше ситуација да му се олесни овој притисок кој што му се билда секојдневно. Ама е велеме господине Петровски нема да има решение тоа зошто би бил велепредавник. Еве сега ќе ви кажам. Па затоа што сега веќе он ќе излезе од таа матрица, оти ќе нема решение, ќе почне да лабаува. Тоа е претежок збор за било кој политичар да се каже. Велепредавник, така. Јас стојам позади моите зборови. Дозволете да си ги кажам како што ги мислам, нели? Но ние немаме, не располагаме со докази што се преговара таму на масата, така. Нашиот устав ја гарантира. Тоа што ја го зборувам. Нашиот устав, претпоставено ние се коментираме и анализираме. Уставот на Република Македонија ја гарантира слободата на мисла и говор. Јас ја користам мојата мисла и говор на мој начин. Не велам дека треба се сложиме, но ја кажувам и мислам дека дел од не ви го зема правото, не сваќате погрешно. Уставот е жива материја, менлива материја. Јас мислам поинаку и не ми е ни тоа, не ми е ни тоа поентата. Поентата е дека демократија да размислуваме различно. Поентата беше дека сакаме да го сакаа да го извлечат од тие на тенок прас, премногу удари трпи и премногу му е нестабилна ситуацијата, оти има проблеми со албанците, има проблеми со испорачување на агендата и практично сега он ќе се олабави. Ќе пропадне тоа све, доаѓа лето и така натаму, после лето ќе почне да се подготвуваат за председателски избори. Многу ми зборуваат дека ќе има споени предвремени. Еве тоа, да, господине Петровски, што се случува во ВМРО ДПМН? Вие сте дел и член од таа фракција во ВМРО ДПМН, да. Меѓутоа одите на терен, работите, да. Имате следбеници и приврзаници со дел од членството, симпатизерите на ВМРО ДПМН. Кој е расположението? Да. Па значи тоа што тоа сакам да ви го кажам, дека вријат по повеќе линии врие состојбата и има многу различни правци како луѓето размислуваат и големо незадоволство и кон лево и кон десно. Со тој проблем се соочува и Заев. Добар дел од членството негово вели ние не гласавме за ова. Добар дел од членството на ВМРО вели ние не сакаме по секоја цена да соработуваме, односно да не сметат за марионети на некои амбасади. Така што целата таа тој вриеш, некои го гледат како можно разрешница да биде у предвремени парламентарни избори.
Јас лично мислам дека до тоа нема да дојде. Оти на заедно. Нити оваа година, нити следната не. Година заедно. Па сега оваа година и нема време. Оти треба се направи техничка влада, по пржинскиот модел, ако не го напуштат, нели таа дава опозицијата бара исто така да натаму. Биде, да. Да. Е сега, но многу полесно ќе му биде на зајав да се извлече од цела оваа ситуација со само председателски избори, каде што калкулирајќи ги гласовите на албанците, ќе дојде до таа последна, до тој последен столб што на него му треба за полесно ги спроведува овие планови. Сега за сега не може така да ги спроведува. Во ВМРО постои надеж дека ќе може да ги спакуваат луѓето околу Мицковски, дека би можеле да ги спакуваат и предвремените, па некако да го внесат во тој филм поширокото членство. Во спротивно, ќе има полошен резултат. Сметате дека е доволно консолидирана ВМРО ДПМНЕ за да излезе сега на избори? Не. Во ВМРО се продлабочуваат разликите. Нема консолидација и нема јасно водство и нема јасна идеологија. И има, како што ви реков, сосема различни правци, сосема различни платформи кои што се нудат. И тие но тогаш доведат... зошто еве и господинот Мицковски на протестот на митингот, како да кажеме на 2 јуни, кажа дека повикува и дека инсистира на предвремени парламентарни последна избори. Последна година. Последна година од сега. Предвремени избори се бараат сега ако ви требаат. Па ги побара господинот последна Мицковски. Година. Сака со председателските во април или мај наредната година. Предвремени избори се бараат сега ако си сигурен дека можеш да ги добиеш. И јас се сеќавам на опозиционите денови на ВМРО од 94-та до 98-та година. Ние баравме секој месец предвремени избори. За жал, владеачката гарнитура не ги дозволи до 98-та. Нели собиравме и подписи, така, да. И баравме референдум. Што се не правевме? Они си држаат цврсто, менјаат закони, не дозволи. Но ние баравме постојано. Сега ова барање на предвремени избори за година дена, за мене е алиби. Оти ако не го побара и тоа, значи ништо не бара. Добро, викаат некој може би му треба тоа доволно период за да се доконсолидира партијата внатре. Па, се има и такви анализи. На Заев, ние ќе го растуриме на избори ако е консолидирано ВМРО. Заев ќе значи, падне. Ајде да престанеме во емисија се бавиме со ВМРО. Може не со ВМРО, како опозициона партија, а вие рековте не, дека сега со говорникот да престанам да зборувам. Не, тоа може, да престанете да зборувате апсолутно. Разговараме. Инсистирам да зборувам. Петровски спомена дека не му се добри односите за Заев со албанците. Еве Јунус, ти вие доаѓате таа. И молам да бидам доследно удостоен со право на збор како што се зборува. Еве, повелете. Ве молам. Значи, тоа дали да преснеш да збориш или не, вака. За мене вика дека сум само бендисен, ама предпоставам дека се возбудуваш и ти угледало ко се гледаш. Кратко и јасно. Правите на мешталка на албанците. Сте... Како? Правите на мешталка. Не, јас сум дечко малку постар од тебе. Ама вие изгледа малку сте попиле пред емисија. Дечко, ја не сум Рамо Рамадани и нема да го цитирам затоа што сум офицер и джентлмен за тебе. Добро, ајде, што? Ајде, да онда прво да завршам. Луѓе се брукате. Да, со упаѓањето во збор. Же, не да. Добро, ајде да не се налична. Воопшто не ве превоспитувам, требало да ме воспитаат тие што ви се родители, не јас. Добро тргна дебатата, ве молам. Благодарам, секој добро. Не. Јонус, значи ве молам. Види, ако ја знам дека се тенки живци што да. Не. Види, ако значи не го вадете микрофонот апсолутно. Родители, многу како и ова го следи јавноста, ти си премочка за мене. Супер. Молам, Јонус. Ајде да се одите, толку ви држи муабетов. Јонус. Одлично е. Шетња. Нема да се вратите. Одличен муабет. Пошто тезите не ви држат и однесувањето ви е согласно со тезите. Еве, јас да се извинам. Тоа ќе биде гледана емисијата. Име, па добро, не е се во гледаноста дека... и на ваков значи, начин. Гледайте, човекот е нервозен, јас знаев уште квалитетна пред... дебата. Добро, јас замолив пред знаете да почне што? Емисијата да нема, нели... Знаете што? На лична човекот... основа дисквалификација. Ама знаете како се, ја го видов уште пред емисија дека е нервозен, дека обидува да си ги постави коцките како што му одговарат. За жал, ја не сум соговорник кој што дозволува однесување на таков начин да ме прекинува во сред реченица. Ако не може да ја издржи силата на дебатата и на аргументите, може да си оди. Еве, ја не си одам, ќе останам до крај. За мене нема незгодно прашање и за мене нема незгоден соговорник. Ако он мисли дека е толку голем лик, супер. Добро, до сега се нема случајно ова во самовистина, јас ќе се извинам на вистина пред гледачите. Многу комичен момент. Па добро, не би требало да е, и треба друго комично да се представува како нели. Па добро, ја не очекував дека и градски фрајер, ама нели вака ќе резултира нели со заминување на господинот Јонус. Не, дека се секирам, меѓутоа како модератор во емисијата и како новинар.
кандидат за најгледана. Не, не, ја не се тепам за гледаност по таква основа, апсолутно. Добре, еве, Петровски, ние ќе довршиме емисијата тука до крај. Тука со задоволство, благодарам. Вие рековте дека му се нарушени односите на господинот Заев со албанците. Врз основа на што го темелите тоа? Знаете што? Значи, он, за да стане премиер, мораше да им понуди се и се што. Понуди преголеми остапки, тајно ја спроведува тиранската платформа. Таа тиранска платформа македонците ја доживуваат како фрустрација по национална основа и по основа на идентитет и самопостоење. Така што таа тиранска платформа он мораше да ја прифати и самиот чин на спроведување се гледа, нели чекорите се гледат. Зборуваме за и за двојазичноста. Дојдовме во ситуација да му го наруши темпото, ако не го спроведува како што го договорил, да му го наруши односот со албанците, а брзото темпо, ако спроведува, да му го наруши односот со македонците и со голем дел од членовите во неговата партија. Но еве, гледаме дека многу... законот за употреба на јазиците, господине Петровски, го видовме кај застана. Албанската популација е свесна дека и да се бара албанскиот јазик да биде дел од уставот, дека треба двотретинско мнозинство во законодавниот дом. Ама сака на друг начин да го пројдат. И ќе го пројде да не беше хероизмот на господинот Иванов. Значи, они сакаа на сила, во второ читање, без амандмани, се што можеа да направат, направија да пројде на сила. И тоа беше сомин на заја. Добро, и други луѓе најавува, и од стручната фела најавува можност да го оспорат, ако се донесе, нели, законот, ако се објави во службен весник, нели, за да може да го оспорат пред Уставниот суд. Најува и уставни професори од факултет. Знаете што, во Македонија јас не би имал многу верба во Уставниот суд. Многу работи поминаа или стојат предолго време пред да се разрешат. А праксата, значи, кој ќе влезеше во законот во пракса, тешко се враќа. Оти знаете дека албанското малцинство е агресивно. За стекнати права е спремно да направи и војна. Значи, тоа значи дека вие нешто што они мислат дека им следува по уставот или по законите, пробате да го вратите назад, тие ќе се фатат, дел од нив, значи не ќем да генерализирам, дел од нив ќе се фатат за пушки и ќе не доведат во ситуација да ја повториме 2001. Не се фатени за пушки, господин Петровски. Не се фатија за пушки затоа што ви кажав, сега планот е следен. Тоа е онаа измама со името што цело време ја зборам, трет пат мислам во ваша емисија. Значи, името е одвлекување на внимание на оваа страна додека поминува законот за двојазичност од внатре. Помина и законот. Дојде до таа фаза. Е, сега. Да, нема подпишан указ. Кој го спречи? Го спречи Иванов. Сега се повлекуваат назад, прават план. Сега како да го отстраниме Иванов? Да, му завршува мандатот. Сега ќе кандидираме наш човек, ќе го земеме, ќе го донесеме уште еднаш и нашиот претседател ќе го подпише. Тоа сакам да ви го кажам. Значи, се прави редефинирање на државата од внатре. Ако тоа редефинирање успее, ние ќе имаме до година претседател кој што е близок или од тимот на Заев, или одговара на таа номенклатура, тој ќе го прифати тој закон ако они уште еднаш го изгласаат. Така што ние ќе создадеме услови од внатре во државата да се редефинираат политичките односи и еден поголем дел од граѓаните, 10, 20, 30%, да почнат да бараат промена на име од внатре. Оти на дел од нив не е важно. И гледате дека и самите кажуваат, ние ќе помогнеме во промената на името. Оти па и автохтоно начинот на кој што размислуваат не ги врзува за Република Македонија, односно за проект Голема Албанија. Така што тука... Добро, не можеме тука... за такви тешки квалификативи да кажуваме, сепак. Затоа што и тие велат дека тука сме од дедо, прадедо, Република Македонија доживуваат како Република Македонија. Убаво вие што правите огради како новинар. Јас како интелектуалец, па после како политичар, ќе ви кажам дека го проучувам албанското прашање, албанската платформа и плановите за создавање на Голема Албанија. Тие се на дело во Македонија. Законот за двојазичност е една од алките на остварување на Голема Албанија. Сакате да ми кажете дека нема етничко чистење во Македонија? Но и сега има, господине Петровски, со оние закони за јазиците од 2008 и 2011 година, истите права малте не ги имаат припадниците на албанската заедница. Вратам... Исто имаат право да одат во институција било каде во Република Македонија и да им се издаде документ на албански јазик, комуникацијата така да е на албански јазик. Ама тоа не е овој закон. Овој закон воведува обврска, не право, обврска така во Берово да се зборува на албански ако тоа го затражи некој од албанците. И втора работа, јас ќе вратам пак на 2001, оти
коренот на злото или на дисфункционалноста на државата е малку поназад, ние имаме етнички исчистени територии. Зошто никој не зборува за тоа дека во Рачиново 600 луѓе не се вратија? Зошто никој не зборува за исчезнатите македонци кои што се најверојатно убиени и има амнестија на воени злосторници? Тука има вина и ВМРО ДПМН или некои луѓе од ВМРО ДПМН. Ние треба да го отвориме тоа. Еве, вие до пред една година беше на власт ВМРО ДПМН. Дали сте го разговарали и сте го отворили ова прашање? Знаете што? Јас се спротивставувам на решавање на проблемите на една држава на етничка основа. Се спротивставувам на носење на закони од ваков тип кои што ќе ги одвојат децата, а нема да ги спојат. Оти ако они немаат потреба да учат македонски, а евентуално државниот јазик треба да биде елемент кој што ги спојува сите. Господине Петровски, зошто сега е дозволено албанскиот јазик од трето или од четврто децата да го учат? Тоа е значи во законско решение што е досега. Да, ми на 97-ма. Па не, не да ме вратите, кажа, да го зборуваме, да. Значи, тоа сега сме на мој терен. Да. Ова го работам повеќе 20 години. Да. Јас и 97-ма година на протестите кажав: ако нема алка јазик кој што ги спојува децата, тие ќе се раздвојат. Сега луѓето кои што се родени по 97 година не зборуваат еден збор македонски, старите си зборуваат и се разбират. Господинот Јонос. Така доаѓале професори овде што велеле дека проблем не е, не знаат да. Македонски. Зборуваат меѓу себе на англиски, тоа не е во ред. Како ќе создадете вие функционално општество? Ќе го уведеме англискиот како службен јазик? Како ќе имаме ние функционална и унитарна држава? Освен ако некој не работи на проект да полека се создадат услови за некоја друга држава за која што нонстоп зборувам. И може би јас сум шарлатан, може би ја ги опивам народните маси. Но ја велам, истражувајте, гледајте што ни се случува пред очи. Но, господине Петровски, ако премногу се вртиме или црпиме, да речеме, како да кажам, информации и вистини во историјата, за да, како да кажам, да го планираме или да го предвидуваме она што би се случило во иднината, така, не знам и тоа колку е добро. Тоа е најдобриот метод, затоа што... Не сметате дека тие некои идеи се веќе надминати, не, да речеме? Оној народ што не ја познава својата историја е осуден да ја повторува. А ние вечно повторуваме едно проклетство да не делат. И пак не се спрема делва. Ја ќе ви кажам една, еве, непланирано една теза која што сакам да предизвика дебата во Македонија. Македонија треба побара федерација со Грција. Една држава да станеме. Или федерација со Бугарија. Една држава да станеме. И нема проблеми. Веднаш ќе влеземе во Европска унија, веднаш како дел од Федерација со Грција или Бугарија ќе бидеме членка на Европска унија, сите македонци ќе добијат европско државјанство, а Македонија ќе биде обединета во рамките на Европската унија. Ама знаете што? Тоа се базира на познавање на историја и на стратегизирање за воеднина. Не споменавте зошто Македонија да не е со Албанија. Албанија не е членка на ЕУ, но е на НАТО. Да. Не е членка на Европска унија, затоа што природно не можеме да се обединиме со Албанија, затоа што има многу мал дел од Македонија во Албанија околу Охридското езеро, а најголемиот дел од Македонија оди надолу, на југ. Знаете што? Многу се фрустрирам една реченица. Географската, нели? Дозволете ми, да. Вие оградете се, а не се оградувам. Кога одиме надоле на секој празник, на секој продолжен викет. И тука има реакции. А, отидовте на грците парите да им ги давате. Јас се нервирам и се фрустрирам. Знаете зошто? Затоа што нашите води течат на југ, нашите срца чукаат надоле, тоа е еден ист народ кој што мора да биде обединет во Европска унија. И тогаш ќе видиме културниот идентитет на македонците или на грците или на бугарите или на другите, дали е посилен. И јас сум убеден дека македонскиот културен идентитет ќе победи. И штитењето на јазикот во Република Македонија денеска или од 97-ма како студент е токму последица на тоа. Ние се бориме за нашата културна посебност. Мене не ми сметат нити албанците, нити грците, нити бугарите. Ајде да влеземе веднаш во Европска унија. Они нека ни дадат на нас грчки пасоши или бугарски. Но треба, ама, господине Петровски, некои стандарди да задоволиме, така? Чекайте, и мора да признаеме дека со одредени стандарди ние не сме... А што задоволија романците и бугарите како стандард? Добро, секојаш Европската унија прогледувала ни с прсти, абсолютно. А зашто на нас да не ни прогледа? Па, може би ке ни прогледа. Нема не да знаеме, може би ке ни прогледа. Не, нема да ни прогледа. Во клин сме ставени, за жал. Ама зашто кажам, толку ние мислиме, толку сме обтоварени со тоа и како на нас не гледа? Ама гледате 27 години што се случува. Република Црна Гора во 2006 година прогласи независност, веќе е членка на НАТО. Ние 91-ва.
15 години после нас прогласија одцепување независност од Југославија или од Србија. Веќе се членка на НАТО. Ако ги погледнеме историски, затоа велам треба се знае историја. Ако ги погледнеме историските корелации, ние имаме проблем. Но треба човек и да е свесен за своите вредности и предности што ги има. Така? Па свесни сме. Да. Само немаме политичка елита која што ги разбира овие работи, што го зачнавме на почеток на разговорот, која што овие работи ќе ги застапува. Што ни е гајле? Еве, кидеме во федерација. Може ли некој да ме направи дека јас сум грк, која сум македонец? А ќе бидам член на Европска унија. И веднаш во Брисел... Никој никаде не чекайте, зема за федерација, да апсолутно тоа. Зошто да не? Сигурни. Ама во Брисел ќе имаме веднаш наши пратеници, па таму ќе ги збориме овие исти работи, да не се гледаме само тука, само за 200, 300, 500 илјади луѓе, него да не гледат 400 милиона луѓе во Брисел, кај што ќе го кажеме истото. Па нека победи културниот идентитет кој што е посилен, може би или не победи за 10 години апсолутно. Тоа е мојата визија да. И за тоа се борам. И да живее Македонија. Нека живее сигурно. Кој не сака да живее. Петровски, вие рековте дека нема да се случи тој прием во НАТО и рековте господинот Јонус, јас уште еднаш ќе кажам, имаме отприлика уште 5-10 минути до крајот на емисијата, уште 5 минути еве од режијата ми кажуваат. Жалам што навистина се замина господинот Јонус и во тоа име можеби малку ќе биде пократка емисијата, ете за оној дел практично што требаше и он нели да ги изнесе своите ставови. Затоа и ве замолив пред емисијата да не се служиме со лични дисквалификативи во емисијата, но тоа е тоа. Емисија во живо се случува и тоа. Значи, да привршуваме, рековте дека не предвидувате дека Македонија ќе стане членка на НАТО. Според мене, јас би сакал да стане членка на НАТО, но да бидеме признаени како држава или да се најде модус нашата гордост да не биде сведена на ниво на крпа за пришење на под. Ние можеме да допринесеме, допринесуваме во мисиите на НАТО. Изразена е јасно нашата определба и најголем дел од политичките елити е верглат постојано. Но немаме повратно од таа страна. Повратното од таа страна е која ни вели, не знам, сервер, Данијел, вашиот пат е преку Атина. Таква? Преку решение на прашањето за името. Ама сега, не треба да го Петровски, така. Кој го дозволи прашањето за името да се наметне и како услов за членство во Европската унија и во НАТО? Господинот Киро Глигоров. Тоа зошто господинот Киро Глигоров? Тоа е во почетокот на 90-те години. А политичките елити што се менуваа сите овие 26-7 години на вас? Еве, што ме прашувате за коренот на проблемот, тоа е од 90 до 94-та година, заради тоа што тогашната политичка елита на Црвенковски и Глигоров се сложи да влеземе како БРМ во Обединети нации, беа наградени 94-та година со фалсификување на изборите со целосна доминација политичка во парламентот. А во таа таа отсечка 94-98 година буквално направија терор и целосна приватизација во Македонија и се стекна со најголем дел од добрата кој што беа на народот. Но дали ќе беше добро еве да не прифативме во Обединети нации да бидеме заведени како нов меѓународно правен субјект државен на Балканот, кој што испадна нели од таа дисолуција на поранешната Југославија, така, со војни на север, со ембарго од Грција, што можеше една земја како Македонија да направи во тој момент? Не сакам да звучам како значи, генерал после војна. Не сакам ни јас да звучам апсолутно. Можевме повеќе да направиме, требаше повеќе да направиме. Да ве подсетам дека лордот Овен ја оцени, нели, при оценката на онаа комисија, кои држави се животоспособни. Така. Меѓу другото, таму не е наведена и квантификацијата во крв. Македонците 45-та година ја добиваат државата како дел од Југославија со квантификација со крв, која што е зачната во 1903 година во Илинденското востание. Значи, ние ги имаме сите елементи, национална свест, посебен јазик, култура, квантификација така, во крв. Така, Македонија и Словенија тогаш беа само земји од поранешна Југославија, година, што ги исполнуваат условите. Тоа е, да, тоа се условите. Зошто нашата политичка елита, која што многу гледаше на Белград, на север тогаш, не гледаше повеќе за себе, како што гледа словенците, не можам да одговорам. Историјата треба да анализира, но можеше да направиме повеќе. Тоа беше моментот кога можевме да ги смотаме и грците и да бидеме како Република Македонија на својот историски пат. Но ви кажувам,
И така и вака и онака Република Македонија на својот историски пакт и ќе издржи. Добро, јас тука некаде би ја одјавила емисијата, само сега ќе ве прашам на што работи Филип Петровски во моментот. Јас работам на македонскиот национален дух, идентитет, култура, посебност и десничарска идеологија. На терен сум со луѓе со кои што се расположени да се видиме, создаваме структура, се дружиме и истите овие идеи ги разменуваме и велиме жива е Македонија и ќе остане жива. Тоа е. Не е многу сложено. Господин Петровски, јас благодарам што бевте дел и што прифативте да бидете дел од оваа самовистина. Тука некаде ја завршуваме вечерашното издание на самовистина со едно големо извинување до вас, почитувани гледачи. Не ви овозможивме една целосна дебата, како да кажам, вечерва, со оглед на фактот што другиот гостин, господинот Агим Јонус, ја напушти предходно дебатата. Извинување јавно и до него, доколку чувствува или мисли дека сме е виновни, но секако дека има и натаму мегдани за гостување и се разбира дека треба малку и гостите да бидат по, како да кажам, добро, со такти, со живци, меѓутоа и да не се користат лични навреди во емисијата. Ви благодарам уште еднаш и довидување до вас, почитувани.